Добровечер, почитувани. Изминува 2016 година. За некои добро, за некои не. Некои ќе ја паметат поубави нешто, некои полоши. Но она на што ќе обратиме внимание во импромту вечерва, каква беше 2016 година за Охрид? Со кои настани нашиот убав и мил Охрид ја доживеа светската слава? Колку бевме привлечени како дестинација? Што понудивме, но и што добивме? Секако вечерва ќе подискутирам и за тоа какви планови има локалната самоуправа за Охрид за следната 2017 година. Мој вечерашен гостин, почитувани, градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски. Како што веќе најавив, неделат, некаде една недела можам да кажам, од да испратиме старата, да дочекаме новата, период кога ги сублимираме некако резултатите за тоа како поминавме во годината која што измина, но и што треба да очекуваме за следната. Најпрво, добро вечер, градоначалник, добро дојдовте во импромту и во регионалната Одва телевизија. Добро вечер до вас и до гледачите на нашата цената телевизија Одва и секако добро вечер за сите охригани. 2016, уште еднаш ќе напоменам, дефинитивно ја одбележа најголемата светска промоција на Охрид која што имавме. Значи, многу портали, телевизии, медиуми генерално пишуваа за убавините на Охрид, за тоа колку е Охрид привлечен, за тоа колку Охрид треба да биде посетен во следнава 2017 година. Убава промоција имавме, мора да сме задоволни со она што го имавме досега, да се надеваме дека резултатите од она што беше прикажано, сите тие повици ќе ги имаме веќе во следнава година. Да прашам, дали сте задоволни од оваа PR маркетинска експанзија која што имавме и што да очекуваме како ефект од ова што измина? Точно така. Ако за нешто јас како градоначалник на Охрид и мојот тим треба да бидеме горди во овој град, секако тоа е новиот приот во маркетингот и промоцијата на градот Охрид, како туристичка дестинација, се разбира, и промоцијата на охридското богато културно и природно наследство со кое што обилува. И секако дека тоа е нешто што е особено нов квалитет во градот Охрид, меѓутоа не сега, не е нешто што е ново во последните 10 години, туку можам слободно да кажам и нескромно дека тоа е нешто со кое што го променивме основниот приот кон промоцијата и маркетингот на туризмот последните 70 години. Од формирањето на Социјалистичка република Југославија, Независна република Македонија до ден денес. Значи, тоа е нешто кое, верувам, го радува секој охријанец, која ќе може да го види градот Охрид на било кој престижен магазин за туризам, магазин за мода, која ќе може да го види во некој авторитетен, дневен, светски познат часопис, неделник или некој вестник од типот на New York Times, Washington Post, Los Angeles Times или во професионално списание за туризам како што е Lonely Planet, кога Охрид за прв пат во својата историја е рангиран во 10-те најпосакувани дестинации за 2017 година, како на петто место, или во магазинот Vogue, кој што е еден од најпознатите модни магазини, кој што го рангира Охрид како еден, односно на првото место, меѓу балканските дестинации кои што се помалце познати. Меѓутоа, тоа е само еден дел од долгата листа на промотивни активности, маркетинчки активности кои ги направивме за брендот Охрид, кој што јас повторно ќе кажам, нема да бидам нескромен ако беше само една непозната именка. И покрај тоа што ние како охригани сме секогаш горди на овој град и сме горди што живееме во една позната туристичка дестинација, меѓутоа спектрумот на граѓани, популации, интересни групи кои што нас не познава беше многу тесен и многу мал до пред неколку години. Значи, ние, јас ќе кажам само дека основен потик за потполна промена на курсот во делот на промоција и маркетинг на градот Охрид, секако дека беше еден мој драг познаник, поранешен декан на факултетот за туризам во Питсбург, Пенсилванија, кој што неколку години поред водеше група на студенти од факултетот за туризам и гостителство од Соединетите Американски држави, кои што работеа на една семинарска работа од непознатото кон незаборавното за градот Охрид, и чии што резултати покажа на таа студија дека она што на Охрид му недостасува
е токму маркетингот и промоцијата. Тоа беше основен потик заради кој што го променивме курсот за 180 степени. Внесовме се она што градот Охрид може да го внесе како помош во делот на промоцијата и маркетингот. Значи, нашите амбасади, нашите конзулати, обратно, почесните конзули во Република Македонија, нашите пријатели, компании кои што се работуваат со нас, лични пријатели на секаде во светот, кои што може да помогнат, кои што биле во Охрид, кои што го засакале Охрид, кои што доаѓаат во Охрид и кои што покажаа желба да го искористат своето влијание, да Охрид го има скоро секој ден во било кој, во некој од најпознатите медиуми, било да е тоа онлайн портал, било да е Дневен вестник, било да е Неделник, било да е магазин за мода или за култура, или Неделник за туризам. Дори или за гурманите, нели преку храната. Точно така, се... или било да е тоа некоја светска позната телевизија. Так. Значи, ние во изминатите две години го имавме Охрид буквално на сите познати светски телевизии. Дури имаме држави кои што се од посебен интерес и кои што се би рекол таргет популацији за развој на охридскиот туризам, како што е Турција, Србија, Бугарија, Чешка република, Полска, дури Германија, Австрија, Франција, каде што повеќе телевизии кои што се од национален карактер направија репортажи и тоа долгометражни репортажи за градот Охрид, дури и во далечната Кина, една од најпознатите кинески телевизии кои доаѓа од нашиот збратимен град Далијан, значи направи 45 минутна репортажа за градот Охрид, спонзорирана од бирото за развој на туризмот на градот Далијан, кое што носи околу 53 милиони туристи во текот на цела година. Така да особено сум горд на овој нов период во промоцијата на охридската туристичка понуда и во маркетингот и од она што го постигнавме во овие години, а за кој што знам и сум уверен дека резултатите допрва престојат во годините кои што доаѓаат. И повторно ќе кажам, тоа е нешто по кое што веројатно, неверојатно, него сигурно, ова локална власт се разликува од сите останати локални раководства, било да било е тоа во време на независна Македонија или претходно во бившата Југословенска федерација. Повторно ќе кажам, тоа е нов квалитет кој што знам дека ќе даде вистински резултати. За прв пат Охрид е именка, односно станува бренд, туристички бренд, насекаде познат во светот, а не само во одредени мали интересни популации на туристи или потенцијални туристи во светот, туку го имаме насекаде во светот и сме горди заради тоа. Гледате дека особено интернет просторот е секојдневно преплавен со промотивни прилози и, би рекол, афирмативни артикли за градот Охрид. Така, дефинитивно медиумите си го прават своето. Веќе имаме и проширена туристичка сезона. Значи, не сме повеќе сведени на оние 2 до 3 месеци. Веќе сведоци сме дека и деновиве има групи кои што поминуваат низ Охрид. Значи, за тоа допринесува и субвенционираните владини летови, но и локалната самоуправа, знам, но и договорни ли имавте ви и со Белград за авиолиниите со оваа страна? Ке проложи ли се тоа поддршката и нови авиолинии? Ке има ли нови конекции следнава година? Точно така. Ние направивме една одлична симбиоза помеѓу владините институции кои што се инволвирани во развојот на туризмот, пред се Министерството за економија, Агенцијата за промоција на туризмот во Република Македонија и сите оние други државни институции кои што може да помогнат во делот на туризмот, во делот на развој на туризмот со одредени мерки и активности кои што се од нивна надлежност, секако Министерството за транспорт и врски и директно целокупната влада на Република Македонија, која што во изминатите неколку години спроведе стратегија на субвенционирање на ефтини авиолетови кон и од Скопскиот и од дел од Охридскиот аеродром и секако сите оние субвенции што владата на Република Македонија како финансиска поддршка за пакет аранжманите кои траат најмалце 3, односно 5 дена во Република Македонија за странски гости. Тоа, заедно со мерките кои што ги креира
локалната самоуправа, сектора за туризам и локален економски развој и заедно со сите оние наши пријатели, повторно ќе кажам, од странските амбасади или обратно од нашите амбасади во европските држави и онаму каде што насекаде онаму каде што имаме интерес да донесеме или потенцијал да донесеме туристи, било да е тоа Азија, американскиот континент. Значи, направивме една одлична симбиоза која што даде резултати во делот на развојот на туризмо. Како во перманентно, односно континуирано растечки тренд на зголемување на бројот на туристи кои го посетуваат Охрид и континуиран растечки тренд на зголемување на бројот на ноќевања во градот Охрид. И тој тренд знам и уверен сум дека ќе продолжи и во годините кои што доаѓаат. И повторно ќе кажам, се се тоа мерки кои допринесува повеќе да не зборуваме за сезона од само 40 дена, колку што порано траеше од 10 или 15 јули со распустот на студентите во Република Македонија и која траеше најмногу до 20 август. Денес веќе луѓето дури и заборавија дека некогаш постоела таква сезона, бидејќи денес гостите ги имаме во текот на целата година. Сигурно дека тој интензитет на доаѓање на гости пред се странци не е ист во текот на целата година. Меѓутоа, зборуваме за масовно присуство на гости од крај на април или почеток на мај, па се до средина на октомври. Значи, една проширена, би рекол, туристичка сезона, која што трае најмалку 6 месеци, меѓутоа реков дека спорадични групи на туристи ги имаме во било кој период од годината. Ние успеавме да воведеме и содржини и активности, било да е во делот на културата, забавата, рекреацијата, спортот, или конгресни активности, кои ќе овозможат странски или домашни туристи да доаѓаат во различни периоди надвор од оваа сезона. Значи, сето тоа вроди со плод. Ние можам да кажам дека во Охрид градиме еден нов правец во развојот на туризмот или нова ера во развојот на туризмот, бидејќи охријани сега се навикнаа да гостите ги имаме во текот на цела година, а не да зборуваме за гости само во текот на 40 дена од летните месеци. Така да горцум на тоа и би искористил ова можност да благодарам исто и на владата на Република Македонија и на владините представници кои што со мерките кои ги презедува во изминатите неколку години помогна заеднички со локалната самоуправа да креираме стратегија за носење на странски туристи кои што ќе ги има во текот на целата година. Знаете дека чартер летовите почнуваат веќе во април месец, завршуваат некаде на половина, најголем дел од нив на половина од октомври, а некои од нив оперираат во текот на целата година. За другата година, односно за 2017 година, најавени се нови чартери, како од Полска, од Чешка, ќе има зголемување на бројот на фреквенција на летови од Тел Авив, од Израел, ќе се зголеми бројот на летови кои ги организира туроператорот Томас Кук, секако е тука Корендон, тука е Туи, Аркефлай, и очекувам да Визер, како нискобуџетна авиокомпанија, исто така воведе уште еден до два директни летови од Охридскиот аеродром, покрај летот кон Лутон и кон Базел, да во текот на 2018 година имаме уште барем два регуларни летови со ова нискобуџетна компанија. Така да бројот на летови кои што ќе слетуваат, односно ќе доаѓаат кон Охридскиот аеродром, од година во година ќе се зголемува, а следствено на тоа и бројот на туристи, односно бројот на ноќевања. Се разбира дека она што е суштинско за нас, секако е дека е и завршувањето на автопатската делница Кичево-Охрид, а веднаш потоа и завршување на целокупната делница, она која преостанува помеѓу Кичево и Гостивар, која што ќе отвори нови хоризонти за развојот на туризмот во Охрид, бидејќи во тој случај, значи, сме поврзани со поранешната магистрала Братство Единство, доколку се поврзе, така да Охрид ќе може да го посетуваат дури и викенд туристи од соседните држави, кои што ќе можат многу брзо и многу едноставно и на многу побезбеден начин да стигнат во градот Охрид. Се на се, доаѓа, би рекол, едно златно доба за туризмот во Охрид, кое што предпоставам дека ќе ги надмине и оние
периоди од развојот на туризмот во поранешна Југославија, некаде на крајот од 70-тите или почеток на 80-тите години, која зборувавме дека Охрид навистина има голем број на туристи од Холандија и Германија пред се, меѓутоа и сега ова е прва година во која што бројот на странски туристи беше поголем отколку и најдобрата година во поранешна Југославија, тоа е 1984 година. Значи, не само што ќе останат овие што сега ги имавме, чартер линии ќе се воведат и нови, веќе ги кажавте кои се, а ние како добри домакини, како и секогаш, не само што ги задржавме и добро ги пречекавме гостите, со тоа им даваме на знање дека може да се вратат пак, значи, уште еднаш ќе кажам добри домакини, постојано бевме на аеродромот, ги пречекувавме гостите онака традиционално, како што е на македонски начин, со солца лепче, но се сеќа и доста торти. Е, тука ќе подсетам така, на анекдота на вашиот Facebook профил кој што беше напишана дека толку торти се исекло оваа година што може да се отвори сладкара во Охрид. Значи, што една потврда дека многу гости прочекаваме. Точно така и велам, дај Боже, трендот на зголемување на бројот на летови кон Охридскиот аеродром да нараснува. Локалната самоуправа ќе биде секојпат тука заедно со ТАФ компанијата, заедно со владата на Република Македонија, ќе дадеме се од нас да го покажеме традиционалното гостопринство на Охриѓани, вклучително и со поголем број на пресечени торти на Охридскиот аеродром. Секако дека тоа е и дел од нашата традиција и дел од стратегијата во која што ние го промовираме она што е можеби едно од трите клучни елементи на охридската туристичка понуда, а тоа е гостопримството на локалното население. Секако дека тие водени топови, раорни групи, лепчето и солта, секако дека се мали елементи, меѓутоа кои прават голем впечаток и придонесуваат за она што ние го промовираме во охридската туристичка понуда покрај свежата, покрај храната припремена од голем број на свежи продукти, покрај богатото културно и природно наследство, секако и гостопринството на Охриѓани, кои што во оние анкети кои што ги спроведува секторот за туризам, заедно со други асоциации во Охрид и заедно со Факултетот за туризам и гостителство, секако дека необежен одговор, односно незаобиколив одговор на туристите за изразување на нивното задоволство од престојот во Охрид, секако е гостопринството на локалното население. Се надеваме дека во иднина ќе биде уште подобро да се ги задржиме овие кои ништо не се тука, но и да придобиеме или да донесеме други. Е сега, капиталните инвестиции се во ЕК, на реализација. Дел знаеме дека се градат преку јавните предпријатија во Охрид, дел се градат преку реномирани компании кои што се сместени во Охрид, но и од други градови. Колку напори вложите во изминативе 3,5 години за да го сузбиеме она, знаеме дека Охрид важеше како еден од градовите најголими неплаќачи, значи наследивте град со многу големи долгови, значи сето тоа да се исправи за да се добие сосема друго лице локалната самоуправа, значи да се поврати довербата на сите оние клиенти, оние кои што ги ангажирате за да помогнат во капиталните инвестиции. Напорно беше, верувам. Докаде е оваа ситуација и како ќе се оди понатака? Секако дека враќање на довербата на компаниите кои што работеле со Општина Охрид до изминатите неколку години и децени беше многу напорна и макотрпна работа. Јас не случајно уште за време на изборната програма кога ја презентирав нашата програма со која ќе се представиме на тогаш престојните локални избори во 2013 година, кажав дека нашиот пат ќе биде и трновит и искачувањето стрмно. И кажав дека ќе има и ниски стартови, мислејќи на долговите и на делот на судските спорови кои што не очекуваат, за кои што имавме некоја представа, меѓутоа не толку колку што наидовме, односно толку колку што беше реалноста кога ја преседовме локалната самоуправа во април 2014 година. И знам дека кажав дека ќе има и одложени рокови, можеби кастења и дека некои од проектите можеби и нема да ги завршиме, свесен за законската регулатива и временските рокови кои се потребни за завршување на одредени постапки за реализација на даден проект.
Не случајно кажав дека за некои рокови може би нема да ги за некои проекти нема да ги завршиме во една година, во две, во три, може би не за во еден мандат. Меѓутоа, повторно ќе кажам, ние 4 години водиме една борба во Охрид во која што воспоставуваме еден баланс, односно рамнотежа помеѓу можностите да ги вратиме дел од долговите кои што се натрупани со години и децении во градот Охрид, а кои што врз основа на законска затезна камата енормно растат. Значи, не е тоа статичка категорија, тоа се работи динамичка категорија, која што од ден на ден се менува контото на долговите, односно салдото на тие долгови заради пресметување на законска затезна камата. А од друга страна, да ни останат и средства со кои што ќе можеме да ги испорачаме проектите кои што сме ги ветиле за граѓаните на Охрид. И таа борба трае 4 години. Значи, ние во делот на враќањето на долговите, секако дека следствено на тоа, работиме и на враќање на довербата кај доверителите, односно компаниите кои работеле со Охрид. На почеток тоа беше многу тешко. На почеток беше многу тешко да убедите компанија да се пријави на јавен оглас, затоа што сите знаат дека нема да бидат исплатени. Тако беше чувството кај компаниите, бидејќи голем дел од нив беа излажани, голем дел пропадна, некои ги затворија, значи ги испуштија своите вработени, голем дел останаа невработени, односно без животна екзистенција, токму заради неисплата на долговите од страна на Општина Охрид кон нив, односно обврските, тоа што некои од нив биле обврски, само не биле доспејани долгови. Од тие причини ние водевме битка не само за намалување на долговите, не само за стекнување на доверба кон компаниите, меѓутоа во исто време и за зачувување на нивните вработени. На тој начин што ние ќе почнеме редовно да ги исплакаме обврските кои настануваат заради прибавување на одредени материјални добра или реализирана услуга од страна на тие компании. И во овој момент, вие слободно можете да направите анкета меѓу оние компании кои што работат со Општина Охрид. Од април 2013 година до ден денес, нема компанија која што работела, извела некои услуги или одредени зафати, значи, во Општина Охрид, а која што не е исплатена. Значи, зависно од подпишаниот договор, дали тој договор е со одложено плаќање на одреден број рати во одреден временски период или може би во готово. Меѓутоа, строго ги почитуваме одредбите од секој договор кој го подпишуваме со било кој доверител на Општина Охрид од 2013 година навака и сите тие до денес се исплатени. И во исто време исплаќаме стари долгови. И јас можам и во овој момент да кажам дека веројатно сме локална самоуправа која што ќе остане запаметена не само во Охрид, туку и односно постава на локалната самоуправа не само во Охрид, туку и во Република Македонија, која успеала за толку кратко време да врати толкава сума на финансиски средства и ниједна друга општина не и пошла од рака на ниједна друга општина во историјата на Република Македонија, особено на независна Република Македонија од 91 година навака. Затоа реков дека тој процес на стекнување на доверба кај доверителите оди паралелно со враќање на долговите и со исплата на новите обврски кои настануваат од работењето со овие коментенти од 2013 година навака. Во делот на реализација на капиталните проекти, онаму каде што вие прашавте, повторно ќе кажам, тоа беше процес кој што траеше 3 и повеќе години, некои од тие постапки траат и денес, бидејќи некои ги реализираме со продажба на градежно земјиште кое што има строго дадена намена и други компатибилни класи на намени. Дали се работи по пат на јавно-приватно партнерство или тоа е инвестиција на локалната самоуправа или на владата на Република Македонија. Меѓутоа, за тие сите постапки, предпоставам дека тука влегуваат оно што е ваш интерес, секако е покриениот градски пазар. Сега тука е домот за стари лица, тука е новата автобуска станица, тука е затворениот пливачки базен. Тоа се капитални инвестиции за кои што претходно потребно да обезбедите урбанистичко-планска документација. Тоа е збирна постапки кои што траат
во одредени временски периоди, кои што вие и да сакате не можете да ги забрзате, затоа што има законски дадени рокови за постапување на сите институции кои сте инволвирани во носење на еден урбанистички план или урбанистичко-планска документација. Потоа следат процеси на подготвување на тендерска документација, објавување на тендер, рокови на тендер, рокови за жалби, објавување на победник или неповолен понудувач и понатака склучување на договори. Во кој што договори, согласно Законот за градба, Законот за градежно земјиште и Законот за просторно урбанистичко планирање, од кој што закони произлегуваат рокови, во кој што собствениците или партнерите приватни на Општина Охрид, значи имаат обврска да прибават одобрение за градба во рокот една година после солемнизација на договорот и да го изградат објектот според намената за 4 години. Значи тие се рокови кои што се зададени со закон и ние не можеме да влијаеме на нивната брзина. Меѓутоа, секако дека реков ние во разговорите и во договорите со оние кои што имаат обврска да ги градат, секако дека ги стимулираме, помагаме со ресурси, со совети, можеби со посредување, да тие ги завршат нивниот дел од обврските побрзо, за да можат овие објекти да бидат изградени. Знаете дека, ќе почнам редоследно, затворениот пливачки базен, кој се гради со средства на Агенцијата за спорт и млади, односно владата на Република Македонија, е во ек на полна градба. Веќе се надзира неговата градба над земјата. Понатака, за старечкиот дом во овој момент е почната постапка за прибавување од одобрение за градба, која што има рок уште 3 месеци, значи најповолниот понудувач да го прибави ова решение и веднаш после тоа да почне да гради. За затворениот зелен пазар во секој момент треба да биде издадено одобрението за градба и се надевам дека веднаш со подобрување на временските услови после нова година ќе почне да се гради затворениот зелен пазар. Автобуската станица веќе е во полн ек на градба. Така да сите оние капитални проекти кои што ние ги ветивме веќе се реализираат или се во завршна фаза подготвителните работи за нивна реализација. Значи тоа не е процес кој се одвива од денес за утре, туку процес на кој му преходат бројни стотици би рекол постапки и активности кои се предвидени со закон, а кои што вие мора да ги почитувате. Еве, благодарение повторно ќе кажам на владата. И уште нешто ќе ве прекинам, се извинувам. Значи она што покрај енормната задолженост на Општина Охрид, покрај стотиците судски спорови против Општина Охрид и против особено делот на недоволна едуцираност, односно недоволна ефикасност на Општинската јавна администрација, ние се соочивме и со ситуација во која што немавме наследен ниеден готов проект. За да ние во овој дел од нашиот мандат постапките за изградба на капиталните проекти ги преведеме побрзо до крај. Значи, се почнахме од нула, се почнахме од почеток. И од тие причини постојано објаснувам на јавноста, на дебат, јавни дебати или во Советот на град Охрид, дека завршувањето на еден проект е зависен од почитувањето на законските рокови предвидени во соодветните закони. Така. Значи, отварање на нови работни места веќе имаме во моментот во Охрид, благодарение на странските инвестиции кои што влегоа одева и Костел, веќе овие погони работат и има веќе реализирани работни места, се најавуваат и нови. Што е со приватниот капитал? Значи, сведоци сме дека фирми, гиганти, имаат веќе инвестиции во Охрид. Очекувате ли градот со промена на имиџот и дека ќе привлече што повеќе приватен капитал домашен во Охрид? Самото отворање на двете големи странски компании, тоа е Костел и Одева Електрик, само по себе носи можност за развој на мрежа на кооперанти и добавувачи за овие фабрики, кои што несомнено ќе се вклучат во процесот на производство со добавување на репроматијали, суровини, завршување на одреден вид на услуги за овие големи, би рекол, компании. И со тоа ќе имаат можност да го развијат својот бизнес и да обезбедат нови вработувања преку соработката со овие две компании. Меѓутоа, тоа е
еден систем во кој што компаниите се врзуваат меѓу себе и градат кооперантски односи, од кој што произлегува развој на секој од нив. Повторно ќе кажам, ние во овој момент основна гранка, економска гранка, која што сме ја ставиле на врвот на листата на приоритети и која што треба да ја влече економијата во Охрид, секако е туризмот. И не случајно најголем дел од оваа емисија посветивме на она што ние го правиме во делот на развојот на туризмот, бидејќи ако имаме развој на оваа гранка, ќе имаме развој и на сите други останати гранки кои што непосредно, директно или директно се вклучени во делот на туризмот. Снабдувањето, трговијата, угостителските објекти, рестораните, секако дека и малите трговски предпријатија ќе заживеат со развојот на туризмот и со зголемување на бројот и на гости и на бројот на ноќевање. Секако тука и прехрамбената индустрија и сите оние кои што се врзани со развојот на туризмот. Така е и во делот на лесната незагадувачка индустрија, каква што е по примерот на Костал од Електрик. Меѓутоа има и приватни компании кои што долги години успешно работат во градот Охрид, неколку кои што во разговорите со нив покажуваат интерес да го прошират своето производство и да го зголемат бројот на вработени. И тоа, на тоа сум посебно горд и има неколку добри примери во градот Охрид, како што е Лјарница, АСП, значи има и уште други, Андрос, тука е, има неколку компании за производство на Екоспар. Значи има доста компании кои што успешно работеат во Охрид, екзистираат и ги прошируваат своите капацитети. И тоа е нешто што треба да радува. Да, но се тоа само докажува дека не го гледате Охрид исклучиво како туристичко место, туку како место каде што буквално за сите може да се најде нешто, а со тоа нели се враќа до вербата како Охриѓани, се враќаат, се отвараат нови работни места и си ги задржуваме сите оние млади кадри да останат и да работат во Охрид, нели тоа беше интенцијата и на локалната самоуправа да се задржи младиот кадар во Охрид. Точно. Знам дека сте постојано активен, постојано сте работно активен. Морам да ве прашам, има ли време за вас, лично? Па, добро, време преостанува многу малку, со оглед на тоа што обврските во локалната самоуправа наистина се многу и се бројни, и некои од нив и многу комплексни за решавање, така да работното време ретко кога трае 8 часа, трае многу повеќе од 8 часа, меѓутоа, тука си обврските кои што јас ги ветив на граѓаните на Охрид, тоа се во делот на Заводот за кардиоваскуларни заболувања, каде што најмалку се 2 до 3 пати во неделата одам, изведувам процедури, правам консултации, заеднички ги планираме на идните активности на Заводот со моите колеги, се консултираме за тешки комплексни случаи. Значи, тоа е активност која што постојано ја обавам паралелно со градоначалничката функција. И секако дека преостанува се помалце и помалце време за бидејќи приватните задоволства на градоначалникот. Малкуто слободно време кое што ги имам, секако го посветувам пред се на моите деца, на моите синови, со кои што уживам да бидам со нив, да го проведувам времето, да учиме заедно, да разговараме, онолку колку што дозволува времето да се рекреираме, да шетаме некаде, меѓутоа, секако тоа е моје најголемо задоволство. И секако тука се и неодминати се и пријателите и другарите, за кои што може би не многу, меѓутоа наоѓаме време да се слушнеме по телефон, да испиеме едно кафе, дали дома, во нивните домови, некаде во некоја кафе. Меѓутоа се наоѓа време, тоа е, не е доволно, меѓутоа сепак сме прифатиле вакви предизвици да водиме локална самоуправа или да помагаме во Заводот за кардиоваскуларни заболувања и тоа е се наши обврски кои што мора да ги обавуваме. Така, го се има време, нели добро кажавте да. Пред малку, како татко, како другар, како доктор, како градоначелник, значи се стигнува. Знам дека сте голем поборник и за спортот. Дали спортувате се уште? Има ли време за тоа? Морам да кажам дека оваа година, за разлика од претходните години, кога има време секојдневно да се занимавам со спорт или барем со спортско-рекреативна активност. Оваа година честотата на бавење со спортски активности е намалена, претпоставувам затоа што и поголеми беа моите обврски кои што
произлегува од овој период на практикување на активностите во локалната самоуправа и исто така во Заводот за кардиоваскуларни заболувања. Наоѓам време, меѓутоа тоа морам да констатирам дека е се поретко и поретко, кога ќе се спореди со она како сум спортувал некогаш пред да станам градоначалник или пред да станам директор на Заводот за кардиоваскуларни заболувања. Меѓутоа тоа е една од моите пасии. Јас навистина спортот го сакам, сакам и јас да спортувам, да се бавам рекреативно со спорт, меѓутоа и сакам да гледам спортски активности, односно одредени спортски натпревари. Реков, за жал оваа година имав многу малку време, меѓутоа се надевам дека годините што доаѓаат ќе ми дозволат да можам да се вратам на оваа пасија кон спортот. Вие сте јавна личност, ние медиумите трчаме по некои фотографии кои што не се баш многу, може би секогаш за објавување. Ви сметаат ли приватни фотографии кога ќе излезат во јавност? Од одмор може би, од дружба со другарите? Знаете што, јас не се кријам од јавноста. Јас сум постојано човек кој произлегол од народот и таков и ќе останам. Без разлика дали Бакрачевски Никола ќе биде градоначалник, дали ќе биде доктор или ќе биде само еден обичен граѓанин на Охрид. Јас тоа го правам цел свој живот. Значи, постојано сум во јавност, меѓу луѓе, меѓу народ, меѓу роднини, меѓу пријатели, меѓу другари. Ме гледаат луѓето во и во чаршија, и на родендени, и на забави, и на слави. Ме гледаат на кафе или во ресторани, и може би некој пат и во ноќни клубови. Јас сум тој, јас не се менувам. Значи, без разлика, се разбира доколку ми дозволуваат обврските. Така да не се кријам од јавноста и не ми сметаат приватните објавени фотографии или можеби видеа во кои што сум прикажен јас, бидејќи јас сум секој ден меѓу народот. Мене тоа воопшто не ми пречи. Од ваши пријатели дознав дека годинава го почнувате вашиот најнов научен труд, докторат. Ке ми одгадате ли нешто повеќе? Точно ли прво да прашам? докторската дисертација во кардиологија. Добро. Ќе ве коригирам. Значи, моите докторски студии се започнати уште во 2011 година, како прва генерација со која што почна практикува студии, односно докторски студии во дадени области. Мојот докторат е од областта, се разбира, на кардиологијата. Предпоставам дека работам на докторска дисертација, која што е доста современа и доста актуелна. Се работи за една техника на интраваскуларен ултразвук, која се споредува со резултатите од една стандардна перкутана коронарна интервенција, без употреба, значи, на интраваскуларен ултразвук, како едно современо помагало, кое што овозможува визуализација не само на луменот на крвниот сад, туку и на дзидот на крвниот сад со употреба на ултразвук. Тоа е дисертација која што трае од 2011 година, се уште трае, бидејќи во медицината докторските дисертации се врзани со изведување на клинички студии на живи луѓе. Значи, било да се ретроспективни со прибирање на податоци од минатото или проспективни студии, значи со податоци кои што вие ги прибирате од како ќе ја зададете темата. Значи, се уште трае процесот на собирање на двете групи на пациенти, кои што после завршувањето ќе бидат, значи, сумирани статистички, се разбира, и научно резултатите од ова моје истражување. Предпоставам дека ова тема ќе пробуди интерес во македонската јавност, бидејќи и целта на ова тема не е само да се споредат резултатите помеѓу две методи и да се подобра ефикасноста во третманот на кардиоваскуларни заболувања, меѓутоа во исто време и да се поттикнат катетеризационните лаборатории во Република Македонија, кои што веќе ги има неколку на број, да што повеќе ја утилизираат, односно ја употребуваат оваа метода во своите операциони сали, се со цел да ги намалат бројот на компликации, да ја зголемат ефикасноста, се разбира, и да излечат одредени научни сознанија за процесот на атеросклероза, кој што со ваквата метода може подобро да биде евалуиран. Нема да ве прашам дали ќе се кандидирате повторно за градоначалник. Знам дека ве прашуваат сите и постојано избегнувате да го дадете одговорот. Верувам дека навремено ќе не информирате кога ќе дојде време за тоа. Но затоа ќе ве прашам каде за нова година.
Ке ви одговорам на двете прашања. Значи, јас никогаш не избегнувам да го давам одговорот, туку мојот одговор е искрен. Јас кажувам дека во овој момент мој императив е завршување на сите оние планови и предвидени проекти и стратегии кои што сме ги ветиле на граѓаните на Охрид. И навистина тоа го кажувам искрено. Јас не го избегнувам одговорот, затоа што не размислувам на тоа дали ќе одам или нема да одам на втор мандат. Јас размислувам исклучиво и сум концентриран и моите сили и фокусот на мојот интерес се завршувањето на проектите и ветувањата кои што ние сме ги дали на граѓаните на Охрид. И од тие причини кажувам дека мој единствен интерес е тоа во овој момент. Ке дојде време кога јас ке обзнанам дали ке одам на втор мандат или не. Меѓутоа реков, за сега е рано, за сега мој императив се резултатите. Резултатите од работењето кое што, односно проектите и ветувањата кои што сме ми ги дали на граѓаните на Охрид. И тие мора да бидат завршени. И тие мора да бидат завршени. Од тие причини моја основна цел е завршување на овие проекти и испорачување на проектите и по квалитет и по квантитет и според потребите и барањата на граѓаните на Охрид. Што се несува до нова година. Нова година. Се уште не сум планирал никаде да одам последните неколку години како сум градоначалник. Нова година поминува во кругот на моето семејство и тоа ми е и на плоштад секогаш се враќате. Се разбира на плоштад и во кругот на моето семејство, што ми представува особено задоволство. Предпоставувам дека тоа доаѓа и заради малку преостанато време во текот на целата година која што го поминувам со моето семејство, па моје најголемо задоволство е барем за нова година да бидам во кругот на, на моето семејство, со моите деца, со моите најблиски роднини и тоа на некој начин ми буди убави чувства од детството и од младоста која на сличен нас сме го прославувале и сме ги прославувале новогодишните празници заедно со семејството. Така. Градоначалник, неодамна имавме еден разговор со вас кога се вративте од Париз, значи бивте во УНЕСКО, се сретнавте со највлијателната жена во политиката, можам да кажам, Ирина Бокова, или генералниот секретар на УНЕСКО. Убави информации, убави вести ни донесовте од таму што конкретно што се однесува на Охрид. Да напоменеме уште еднаш, на ваше барање беше оваа средба. Да ве прашам дали употребивте ваши лични пријатели? Имам некои информации дека израелски бизнисмен конкретно ви помогнал за да стигнете до Бокова и да се да разговарате, да откаже Бокова други средби кои што и биле договорени за да се сретне точно со вас и да се подискутира отворено за Охрид. Добро, има вистина во вашето тврдење, меѓутоа јас сум човек кој што не споделува тајни таму каде што не треба да некоја работа да биде тајна или некоја вест. Имам многу пријатели на секаде во светот, од различни области на животот. Така и го започнавме разговорот. Дел од тие пријатели помогна за подобра промоција на градот Охрид и за маркетингот на градот Охрид. Рековме дека се што е, се наши пријатели, соработници, амбасади, конзули, искористивме за подобро да го промовираме Охрид и Охрид да биде секојдневно присутен во странските магазини, во, на телевизии, на радија, на интернет. Така и во делот на закажување на средбата во УНЕСКО, која што е прва средба на било кој градоначалник од Република Македонија во УНЕСКО, а особено на било кој градоначалник од Охрид. Не е важно дали е тоа Никола Бакрачевски, важно е дека Охрид со свој представник учествуваше на средба со менеджментот на УНЕСКО, пред се со генералниот секретар на УНЕСКО, госпоѓа Ирина Бокова и секако со директорот на Дивизијата за наследство, односно директорот на Центарот за светско културно и природно наследство, госпоѓа Мечел Розлер. И таа средба, повторно ќе кажам, беше токму така, закажена од мој пријател, другар од Израел, ги имам многу во Израел, кој што вложи многу напори, кој што е влијателен човек во меѓународната политика, не само во Израел, туку и насекаде во светот, кој што ја организира ова средба, беше организирана на високо можно ниво и бевме срдечно примени и пробудивме интерес, оно што е најважно, конкретно кај директорката на УНЕСКО и кај директорката на Дивизијата за наследство, директно да бидат вклучени во нудење на помош за решавање на можеби најгорливиот и најприоритетниот инфраструктурен проект во Република Македонија, не само во градот Охрид, а тоа е рехабилитација и надградба на колекторскиот систем.
Еве кога сме кај колекторскиот систем, само накратко да кажеме, нели проектот веќе јапонците нели го правеа како проект за да се што треба и каде треба да се реагира и што треба да се поправи, ќе се изнајдат ли начини и средства, што беше кажано во УНЕСКО, има ли можност да се добие средства за да се рехабилитира овој колекторски така, систем? Значи, УНЕСКО не е институција која располага со големи финансиски средства како извор на финансирање на големи проекти. Меѓутоа, УНЕСКО е институција која што е многу влијателна во меѓународните монетарни институции или во меѓународните банкарски институции, кои што со нивна препорака можат лесно да одобрат финансиски средства за реализација на еден ваков проект, како што е рехабилитација и надграда на колекторскиот систем, кој што според физибилити студијата изработена од JICA, односно од Јапонската, финансирана од Јапонската агенција за меѓународна соработка, а изработена од реномирани јапонски компании, покажа дека би изнесувало околу 54 милиони евра. Сума која што Општина Охрид не може да си приушти да ја обезбеди, а веројатно и Република Македонија. Па јас се надевам дека во периодот кој што следи, успеавме да го дигнеме нивото на аларм не само во Охрид, туку и во Република Македонија, на многу високо ниво. Владата на Република Македонија е веќе свесна за ургентност на решавање на овој проблем и е активно вклучена во изнаоѓање на средства кои што верувам дека во годините што доаѓаат ќе бидат изнајдени и конечно ќе биде рехабилитиран и надграден колекторскиот систем. Сакам да ве прашам што е најприоритетно за да се направи во Охрид, веќе го дадовте одговорот, или колекторскиот систем. Секако. Секако и тоа веќе го тврдам 3 години наназад, го тврдам и сега дека приоритет број 1 за Охрид е надградбата, реконструкцијата, рехабилитацијата на колекторскиот систем. Тоа е од суштествено значење, бидејќи главното обележје на Охрид е Охридско езеро и чистотата на водата во Охридското езеро, секако и заштитата на ова езеро, кое што представува светско природно наследство. Така, многу... Малку за локалната инфраструктура морам да прашам. Значи, многу улички се асфалтира, многу... Ете, имаме, добивме една патека, најавивте една од, веќе е направена, нели, од Канео патеката, значи се разубавува генерално Охрид. Што е планирано за следнава година? Значи, ќе има ли вакви други инфраструктурни зафати? Секако дека, може би, една од главните карактеристики во делот на инфраструктурата на оваа локална самоуправа е изградбата на плоштади, рекреативни зони и пешачки и велосипедски патеки. И таквиот тренд ќе се одржи во иднина, бидејќи очигледно, според фидбекот кој го добиваме од граѓаните на Охрид, се проекти кои им се допаѓаат на охридјани, меѓутоа и на гостите и туристите кои што доаѓаат во Охрид, и добиваме пофални зборови, односно охрабрување да продолжиме со таквата стратегија. Во годината која што доаѓа, и тоа на почеток на годината, очекуваме да биде конечно завршена 1300 метри долгата патека од мостот кај каналот Студенчишта до дискотеката кај Хотел Парк, која што нескромно е да кажам дека е убедливо најубавата и најатрактивната пешачко-рекреативна зона во Република Македонија. Очекувам на почеток на другата година, некаде до крајот на јануар, да заврши исто така многу атрактивната пешачка патека која почнува од Кошишта, оди по северната страна на Охридското кале, се спушта еден крак према Лабино и еден крак продолжува према Канео, која што исто така е многу атрактивна, се наоѓа во мощна живописна природа со одлични пейсажи и погледи кон езерото и кон другиот дел на градот Охрид, односно исто западната страна на градот Охрид, која што ќе буди воздишки не само кај охригени, туку и кај гостите и туристите, и очекувам дека до крајот на јануар ова патека исто така ќе биде завршена. Ќе продолжи да се гради патеката која што оди од Лабино, која што слегува од брдото над Лабино, оди кон Грашница и кон Младинскиот центар, а која што во текот на 2017 година треба да биде до крајот на 2017 завршена до Извидничкиот центар во должина 2,7 км. Значи, тоа е исто така една мощна, атрактивна крајезерска патека која што ќе биде атрактивна за сите во Охрид и за гостите и за туристите. Очекувам да биде во 2017, односно во првата половина на 2017 година завршена, според мене,
лично, барем според мене, не мора да значи дека сум во право, најромантичната пешачко-рекреативна зона во градот Охрид, а тоа е патеката, односно рекреативната зона која ќе почнува од мостот кај Студенчишта, по левата страна од каналот која се гледа кон исток, односно кон Билјанини извори, и која што ќе завршио пред самите извори, која што по мене ќе биде можеби и најромантичната патека во Република Македонија. Ќе има многу содржини во теке, во пон еке изградбата на оваа патека, во овој момент се реконструира и се проширува каналот кој што долги години беше затрупан и заборавен од Охригање, кој тој е малото каналче кој што одеше паралелно со големиот канал Студенчишта, кој што на три места ќе биде поврзана со каналот Студенчишта, ќе има протечна вода, ќе биде место каде што ќе може живиот свет да се префрла од еден во друг канал, односно да биде порибен истиот канал, кој што е сон и на многу риболовци, и на многу Охригјани, ќе има зона за пешачење, ќе има зона за велосипеди, зона за кајчари и за пловни објекти, ќе биде убаво хортикултурно уредена, осветлена, ќе има места за седенки, мансарди, мостиња, така да по мене ќе биде едно од најубавите. И се надевам дека тој тренд ќе проложи и во 2017 година. Во овој момент се припрема проектот за изградба на уште еден мал плоштад, а тоа е плоштадот кај наспроти Стопанска банка Битола, кој што во овој момент е едно несредено место, кое што служи за жал за хаотично паркирање на возила и кое што многу често и го попречуваат нормалното одвивање на собракеот. Во завршна фаза е изработката на проектот и веднаш после нова година ќе стартуваме со изградба на овој мини плоштад. Така, само што е накратко, го споменавме каналот, тука во моментов се пловните објекти, што е со марината? Не можеме да не прашаме. Во овој момент во завршна фаза изработката на основниот проект, значи на главниот проект за изградба на марина, која што ќе се гради која што ќе биде градена од страна на Министерството за транспорт и врски, со постапка спроведена од страна на Министерството за транспорт и врски, а со финансиски средства обезбедени од државното предпријатие МЕПСО. Така да ова марина би требало во текот на 2017 година да започне со изградба, а во текот на 2018 година веќе да биде завршен и Охрид конечно да добие современа марина, каде што ќе може да се сместат сите пловни објекти и функционално да заличува на една комплетна, на едно комплетно пристаниште со сите можни додатоци и оние потреби кои што се потребни, кои што се необходни за нормално функционирање на водниот собраќај. Така, полекано сигурно се средува и централното подречје со катните гаражи ќе се среди барем и делот каде што се паркирани или веќе знаеме трите каде ќе бидат лоцирани и се прибавува или документацијата за едната веќе точно се знае прецизно се. Градоначалник, на крајот на оваа емисија морам да ве прашам уште каде го гледате Охрид во следниве години? Па она што е моја визија и во исто време моја желба или мој сон е да Охрид еден ден постане вистинска светска туристичка дестинација. Овие резултати кои што ги имаме денес и ветуваат многу, трендовите кои што ги имаме во туризмот во изминатите неколку години се ветувачки исто така и надежни. И очекувам со оваа стратегија на промоција и на маркетинг и со овие вложувања во туризмот и со помош на владата на Република Македонија, со продолжување на субвенционирање на одредени делови во туризмот, Охрид да стане светски позната туристичка дестинација. Она што ни го кажа и за која ние се надеваме, дека во наредните 10 години ќе биде можеби една од најпознатите туристички дестинации секако на Балканот, а можеби пошироко, бидејќи голема надеж ми даваат и професионалците кои се занимаваат со туризам. Знаете дека неодамно успеавме заедно со агенцијата за финансиска, со агенцијата за промоција на туризмот на Република Македонија, владата на Република Македонија да организираме еден состанок на светската туристичка организација на АТА, што никој пат порано не се случило, на кој што можевме во Охрид да ги собереме сите оние професионалци кои што не се означат на светско ниво во туризмот
и кои што се изразија со многу пофални зборови, а еден од нив, Мариан Хрибар, извршен директор на АТА во Мадрид, кажа на, во својот говор и во своето обраќање пред присутните во Свети Наум, дека Охрид за 10 години ќе биде топ светска туристичка дестинација и не со овие резултати кои ги имаме денес и со овие трендови немаме причина да се сомневаме во неговото тврдење. Така, да се надеваме дека ќе биде така. Ние сме горди што сме од Охрид и си остануваме нели во Охрид. Горди сме на она што се работи и што се прави во моментов. И добро кажавте да се надеваме дека во иднина на вистина ќе станеме светска туристичка дестинација, нели, која што ќе ги привлекува сите туристички. Јас сум убеден во тоа. Јас сум убеден во тоа дека Охрид ќе биде светска туристичка дестинација. Така, елитна. Ви благодарам, градоначелник, на вистина, сепак со вас може уште многу да се разговара. Ви благодарам во секој случај за издвоеното време и што ни удостоивте со вашето гостување во регионалната одва телевизија и во емисијата Импромту. Ви благодарам и вас на вашето внимание. Ви благодарам уште еднаш. Почитувани на одва телевизија, го проследивте разговорот со градоначелникот Никола Бакрачевски. Позборувавме за Охрид, за тоа како и каде ќе биде Охрид во следниве години. Се надевам дека од ова што го чувте сте задоволни и се надевам дека токму и вие се сложувате со она што беше кажано. Ви благодарам на вистина што не следевте и ве поканувам понатака да останете на одва телевизија. Имајте пријатна вечер.